Нееднаквоста меѓу параметрите на економски раст што ги бележи економијата на Македонија и перцепцијата на граѓаните за нивниот животен стандард е една од причините поради која се повеќе луѓе се иселуваат од земјава. Ваквата состојба ги разочарува граѓаните, кои својата перспектива се повеќе ја гледаат надвор од Македонија. Ова го потврдуваат и податоците на Светската банка, според кои половина милион луѓе веќе се иселени од Македонија. Единствените земји од регионов, откаде што има повеќе миграција, во споредба со Македонија се Албанија и Босна и Херцеговина. Она што е исто така карактеристично за земјава е тоа што од неа се заминуваат високообразовани кадри, вели Бојан Шимбов од канцеларијата на Светската банка во Македонија. Светска банка во изминатите 2 години помалку или повеќе во едно иновативно истражување во соработка со LinkedIn социјалната мрежа се трудеше да спроведе да ја разгледа врската помеѓу миграцијата и вештините во светски рамки, вклучително и Македонија. Значи во кога ќе споредиме Македонија со земјите од регионот, може да забележиме дека во Македонија имаме акумулацијата на луѓе со вештини во компјутерските науки и во софтверското инженерство е на повисоко ниво во земјите од регионот. Меѓутоа, за жал пак овие лица пак се склони на ризик од иселување со оглед на тоа што овие вештини се најбарни во земјите на ОЕЦД, кои што се едни од најразвиените земји во светот. Сега кога ќе споредиме Македонија, практично имаме од 3 лица кои што се иселуваат од Македонија со високообразован кадар, 2 од тие 3 лица се луѓе кои што ги поседуваат овие вештини, значи компјутерски или софтверски инженеринг. И Сања Врбек од Скопје, сега жител на Словенија, влегува во оваа бројка на високообразован кадар. И таа одлучила да го продолжи својот живот во земја членка на Европската Унија. Таа е доктор на науки и работи како истражувач на Факултетот за администрација на Универзитетот во Љубљана. Пред 8 години, кога требала да донесе одлука дали да гради кариера и семејство во Македонија или во Словенија, се вкупниот квалитет на животот во ЕУ и помогнал да го направи изборот. Што треба да се промени во Македонија за таа да се врати? Би се вратила доколку би оценила дека Македонија како држава може да ми понуди не само мене, туку и на моето дете поквалитетен живот од животот во Словенија, каде што сега живеам. Под поквалитетен живот сметам дека најпрво се однесува на основни услови за живот, како чист воздух, чиста вода, здрава храна. Понатаму сметам дека тоа се однесува на правични плати, на минимални социјални класни разлики, на силна социјална држава, квалитетни социјални, образовни и здравствени услуги. При тоа не сакам да звучи дека на некој начин ја идеализирам ситуацијата во државата кај што живеам на сметка на карикирање на ситуацијата во Македонија. Сметам дека тоа се денеска проблеми со кои што за жал сите држави во светот се соочуваат. Но ова не е случај само со високообразованите кадри, туку и со младите кои се уште се дел од образовниот процес, а веќе ја гледаат својата иднина надвор од Македонија, покажува истражувањето на Младинскиот образовен форум. Младите ќе влезат во Европската Унија, без разлика на интегративниот процес на земјава, но тоа треба да не поттикне да направиме промени во општеството дома, велат тие. Ако споредиме стапката на иселување на млади сега, она што сега го имаме како ситуација и она што би можеле потенцијално да го имаме со влегување на нашата земја во Европска унија, малку комплициран процес, бидејќи не е ограничен само на ова. Зошто го велам ова? Затоа што Европската унија е двостран концепт. Од една страна ние имаме поддршка од унијата како држава, имаме нешто што набутка напред кон нашиот развој, меѓутоа од друга страна имаме и обврска да се прилагодиме на сите стандарди кои што се поставени во Европската унија. Тука зборувам за квалитет на живот на млади, препознавање на младите како социјална категорија, понатака младинска работа која што ќе биде исто така препознаена и една од најбитните е и корупцијата во високо образование која што мора да се искорени. Но, дали е оправдано очекувањето дека по влезот на земјата во ЕУ, миграцијата ќе биде уште поголема? Оно што го покажуваат досегашните искуства се дека да, има зголемени миграции веднаш по членството, меѓутоа тие не се
онолкави колку што се големи стравовите претходно. Значи тие се умерени. Она што го покажува искуството од земјите од Бранот 2004 и 2007 година е дека се зголемува на почетокот во 2004 година движењето на работната сила, мобилноста кон другите членки на ЕУ, меѓутоа понатаму опаѓа или стагнира. Токму поради стравот од големото можна емиграција се воведуваат транзициони периоди, 7 години и за овие држави, а потоа и за Хрватска, која исто така има емиграцијски одлив кон Европската Унија. Но сепак тој страв не е реализиран во толкава мера, значи многу помали се во вкупни бројки во споредба со големината на Европската Унија, околу 6,5 милиони вкупно, овие текови кон Европската Унија. Многу поголеми се мигрантските влезови од не европските земји, односно од не од новите членки на ЕУ. Вакви рестрикции се уште постојат за Хрватска, на чии граѓани им требаат работни дозволи за да работат во Австрија и обратно. Ограничувањата се на сила до 30 јуни 2020 година. За граѓаните на Романија и Бугарија пак, бариерите за мобилност на работници целосно се тргнаа по 7 години откако влегоа во Европската Унија.